Добар ден, драги ученици. Јас сум Светлана Бобевска, одделенски наставник од Основното училиште Блаже Коневски, Велес. Во чест на Видое Подгоец, секоја година се одржува литературна манифестација Средби под јаворите во Струмица и Колешина. Кој е Видое Подгорец? Видое Подгорец е роден во местото Колешино, Струмица. Тој е македонски писател, патописец, поет, раскажувач и романописец за деца и возрасни. Припадник е на втората генерација македонски писатели. Објавил голем број стихозбирки, раскази и романи. Подгорец спаѓа во редот на најпопуларните и најплодните македонски писатели. Само во првите десетина години од своето творештво веќе објавил околу 30 книги. Неговите дела се преведувани на повеќе јазици, и тоа српски, хрватски, словенечки, турски, албански, руски, хрватски, полски, чешки, словачки, бугарски и други јазици. Тој пишувал поезија и проза за возрасни и за деца. Многу ги сакал децата и затоа ја напишал стихозбирката Весела азбука, за полесно да ги научите буквите. Инспирирана од големиот писател Видое Подгорец, го направив нашиот книжевен албум Весела азбука, кој ќе ве води низ волшебниот свет на буквите од А до Ш. Денес, драги ученици, виртуелно ќе се прошетаме низ волшебниот свет на веселата азбука. Весела азбука. Минаа детските весели игри, беа ли малку или многу, птиците преселници рекоа с Богом. Есента зрели плодови носи и секој листец таа го злати, буквите во азбучно хоро ги фати. А. Азбука. А е ороводец на долгото оро, азбука што се вика. На ногари од детска табла прилега нејзината слика. Б. Чудна буква. Б. Брбори и боботи, барабани, бере, бои, белосува, блее, буди и бисери бели брои. Б е чудна буква, нели? Како буре, како брашно. Обиди се, напиши ја, не е тешко, не е страшно. В. Во возот. В се возеше во воз вчера од Велес до Валандово со Ване и Вера. Низ прозорецот виде ливади со цвеќиња облеани, врби, волови, врапчиња и води разлеани. Г. Гуска и глувче. Големата Г е гуска за вода што гака и гавран без јато на гранка што грака. Малото г е глувче, грицка геврек непречено и гулабче што гута, гука по јатото одлетано. Д. Добар ден. Д другарува со децата и на дудук дува. Д е големо како ден и добрина в срце чува. Д е дуња жолта, зрела, слатка диња и жолт дрен, и добро дете што ни вели: „Добар ден, добар ден.“ И дарови Д ни дели: дуњи, дињи, дренки зрели. Ѓ. Ѓерданче. Ѓурѓа носи ѓумови кон чешмата брза. Денес мама бисерно ѓерданче и врза. Ѓерданчето блескоти од мониста цветни, Ѓурѓа мома среќна е, од радост ќе летне. Е. Ела весен. Е, ела вита весен, со гранки повиени и еленски рогови во гората скриени. Ела, елен, еден, два, три, напиши е сега и ти. Ж. Жаба во жабурнак. Ж личи на жаба во жабурнак што крека и на стара желка што лази крај река. Не е ни жаба во жабурнак, ни желка оклоп што влече, Ж е само најобична буква, ниту се вари, ниту се пече. З, зајак. З прилега на зајак, сред елки што клечи, на скината мрежа од пајак и на разлутено мече. Со З започнува зборчето збор. И зима, бел јорган во двор. На здравец, зумбул, заб, зоб, зед и реди ги уште кои се по ред. Ӡ, ѕвонче. Ӡ е ѕвонче што ѕвони, и ѕвезда на небо што трепка, и ѕрцала прозорци на баба, сместени под белите клепки. Ӡ ѕемне и ѕвиска, се превртува и ѕвечка. И, игра. Со И започнува секоја детска игра. По дворовите, улиците, игралиштата. Со И баба ни плете чорапи и џемпери, а мама ги шие алиштата. Каде е И, знаете ли вие? Меѓу небото и земјата се крие. Ј, јадица. Ј личи на јадица без мамец. Земете обична жица и направете ја сами. Ј има богати градини со јаболка, јаготки и кајсии слатки, но Јана најмногу јаде вкусни ореови јатки. К, кокичиња. Кокичиња, момичиња, весели ѕвончиња бели, никнуваат кога светот од земја се дели. Кокичиња, момичиња, бели капки роса, тие први весници пролетта ја носат. Л, лула и лулко. Л има крилја и лета, лебед, лилјак, ластовица. Л е лулка што не лулее и лалее што се смее. Л е лето што не грее и леб што ни носи. Л е лен и лоза родна и ливада што се коси. Љубичица. Љ е најнежната буква во азбуката. Љ е љубов во срцето мајчино. Љ е сонце на лицето мајчино. Љ е солза во окото мајчино. Љупка бере љубичици сама, Љупко личен букет прави, па ќе е најмил дар за мама, зашто мама утре празник слави. М, мама. Погледни ја М, а до неа А. Кажи, нели се позлатени? Како сестричиња за раце фатени, тие го прават зборчето мама. М е патека до сонцето мајчино, по неа радоста чекори сама. Секое дете, без да го учи, прво го знае зборчето мама. Н, Нино. Нани, Нино, нани, мама тихо пее. Над лулката месечко меко сребро лее. Нино кротко нани до зората рана, сонот му го чува миличката мама. Њ, поточиња. Како квачката што си има пилиња, како мачката што си има мачиња, како пајката што си има пајчиња, како мечката што си има мечиња, така и реката си има дечиња, палави, весели, во скокчиња, сребрени, брзи поточиња. О, око и огледало. О е како обрач истркалан во двор. О е како око на семафор. Земи молив и пишувај вака, како прстен на мајчината рака. О е орев, зрно од боб, гумен обрач за хулахоп, свиткан рог на овен, око и огледало. Топло птиче седело, олга, оро, оса, сончоглед под роса, кусен ѓеврек, 7:30. П. Поштенска порта. П е поштенска порта низ која сите писма тргнуваат на пат низ светот. И полн кафез со птици и песна без крилја што лета, лета. П е пеперутка шарена над ливада што цвета. Р. Росичка. Р личи на бастунче, дедо што го носи. Р е бистра росичка, облак што ја роси. Р е риба в море и рало што оре. Р е штрк на една нога со клунот под крило. Радио, ремен, рак, румен, сончев зрак. С. Срп. С со симо трева сече. Жнее жито зрело и небото често навечер носи златно С на чело. С. Со С мама ручекот го соли. Со С тате дрва сече. С е златно јаболко над планината, од високо што свети и пече. С е славејче што пее и сончоглед што се смее. С е сон и слон со сурла, светулка е, искри фрла. Т. Тротинет. Тротинетот е сопатник весел на секое дете, а дете како дете се радува и зиме и лете. Ќ. Ќерамиди. Ќерамидите се капи на секоја куќа, па нив дождот со прстињата ги чука. Капите на куќите лете се цреши зрели, зиме се престворуваат во шубари снежнобели. У. Убави зборови. На ред е сега буквата У. Добро отворете уши. Устата е кутивче за забите. Увото е телефонска слушалка. Утрото е прозорец на денот. Умот е азно на убави зборови. Ф. Фифи. Февруари, ветар фучи. Фиу, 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 а малиот Фифи трча на топло се скри. Кој е Фифи? Кученцето, види му ја сликата, дење ноќе стража чува пред фабриката. Х. Хористи. Христина и Христијан најдобро пеат во хор. Пеат песна за пролетта што плиска сонце во дворот. Ц. Црна песна. Една црна ноќ, мачор еден црн, во црниот мрак се набол на трн. Па мјаукал црно, луто фркнал, фрр, и веднаш се пикнал во оџакот црн. Ч. Чичко Ковач. Чук-чук, чук-чук, чичко Ковач кова, од железо стари, први плугови нови. Чук-чук, чук-чук, искри рој се леат, за црниот ковач бели песни пеат. Чук-чук, чук-чук, од утро до вечер чеканчето чука, работата тече. Џ. Џив-џив. Џив-џив, џив-џив, џивџика врабец сив. Снежната зима си оди, гладот и ветерот див. Градината ќе се забради во зелена шамија, ланското гнездо ме чека во старата чаршија. Ш. Сашка и Мише. Сашка има машина, фустанчиња шие, за куклите шарена во шкафот што спие. Ш, шие Сашка, шие, а братчето Мише си пие млеко од шарено шише. И ете така, Денес, дете драго, прошета низ волшебниот свет на веселата азбука од големиот писател Видое Подгорец. Сега и ти знаеш да читаш и ќе можеш лесно да се дружиш со неговите дела. И за крај, ви посакувам секогаш да другарувате со делата на Видое Подгорец, кои ќе ги најдете во секоја библиотека или книжарница. Ве поздравувам и ви посакувам да пронајдете многу пријатели додека ги читате неговите дела. До видување, до следното видување. Вашата наставничка Светлана Бобевска.